Пелистер продолжува со слабите резултати пред домашната публика, а во последниот надпревар есенва на стадионот под Тумбекаф ремизираа против Шкупи со резултат 2:2, иако по првите 45 минути имаа водство од 2:0. Првата прилика на надпреварот ја имаа гостите во 11-тата минута, кога Мбела по грешката на Тодоровски изби сам пред голот на Петровски, но премногу чекаше и Ковачев со лизгачки старт спаси сигурен гол. Битолчани потоа се разбудија и во 28-та минута по асистенција на Лукас. Ристе Марковски со фантастичен удар од далечина го совлада Зендели и донесе предност за домакините. Не минаа 10 минути, а битолчани ја зголемија предноста. Скопската одбрана го остави Лукас сам на 11-12 метри од казнениот простор полулево, а бразилецот се одлучи на удар и во горниот лев агол го принуди Зендели на капитулација. Во второто полувреме Шкупи направи неколку замени, а пред се влегувањето на Јашаровски внесе свежина во нападот, но најзрелата прилика имаше Цветановски, кој можеше да донесе водство и од 3:0, но пречката беше сојузник на Зендели. Шкупи не се предаде и преку Адем пропушти шанса да се врати во мечот, откако домашниот голман беше совладан, но неговиот удар заврши во стативата и топката се врати во поле. Сепак во 79-тата минута домашниот бек Благој Челјамчевски донесе неизвестна завршница, откако сакајќи да ја отстране опасноста од својот гол, несрекно ја погоди сопствената мрежа. Се играше 85-тата минута од надпреварот помеѓу Пелистер и Шкупи, а при 2:1 за домакините, тренерот на гостите од Чаир Ардијан Нухиу се одлучи да го внесе во игра 16-годишниот Сухејл Мухарем. Во првиот контакт со топката, младиот напаѓач со левата нога прекрасно пласираше во спротивниот агол и ја затресе мрежата на Петровски за израмнувачки 2:2 и голем бод за Шкупи. Ова воедно беше и последен надпревар есенва за Пелистер пред домашната публика, со што го заокружи овој разочарувачки дел од сезоната со само 2 победи, 3 нерешени надпревари и 4 порази.